Како представник на Министерството за одбрана и Генералштабот на армијата, ми представува особена чест и привилегија денес да бидам дел од овој настан, организиран по повод денот на НАТО. На 4 април се одбележува 70 годишнината од основањето на Алијансата и тоа е повод уште еднаш да го прославиме незиното ексклузивно и безвременско значење, не само за незините земји членки, партнери и поддржувачи, туку и за сите луѓе, држави и заедници кои ја разбираат и веруваат во незината глобална улога како гарант на стабилноста и мирот денес и во иднина. Процесите кои се отворија на почетокот од оваа година представуваат уште една потврда на намерата и посветеноста на нашата земја да продолжи да работи кон полноправното членство како наша најважна стратешка цел, за која длабоко сум убеден дека ќе се оствари до крајот на оваа година. Нашата татковина нема друга алтернатива освен членството во најмоќниот модерен систем за колективна безбедност. НАТО не е само сојуз на држави со заеднички вредносен систем кој се базира врз консензуално одлучување. НАТО е алијанса на целосно независни држави кои постојат и одлучуваат како такви. Откако целта за членство во НАТО ќе се постигне, тоа веднаш овозможува поставување нови цели, бидејќи само членството открива нови можности и станува средство за нивна реализација. Драги пријатели, тука, на овој простор, има многу млади луѓе. Тие се полни со ентузијазам и посветеност за идејата на НАТО. Верувам и дека еден дел од вас овде присутните ќе бидат дел од армијата и униформата. Всушност, и сум сигурен дека еден дел од овде присутните војници и старешини во блиска иднина ќе бидат на национални или на меѓународни позиции во НАТО, во неговото седиште, во команди и комитети ни целата негова цивилна и воена структура. Вие ќе бидете сведоци и учесници во нова фаза во развојот на Алијансата и ќе работите за НАТО заради континуираното модернизирање на колективниот безбедносен систем, за кој, како што кажав, не постои алтернатива. Ова ќе развие многу големи способности.